Огромна беше желбата на љубителите на фудбал во Штип, дерби натпреварот од 17-тото коло Брегалница Беласица да се игра во ноќен термин и под светлоста на рефлекторите, со што би се добила една фантастична атмосфера на дерби која заслужува внимание, респект и почит. Инсталираните рефлектори зијаат како украс и ќе чекаат некој друг, можеби поважен момент, за да се вклучат и да блесат во сиот свој сјај, како што тоа беше на мечот Брегалница Пелистер во рамките од Купот на Македонија. Во денешниот разговор, спортскиот директор на Брегалница Елмир Мандак ни соопшти дека мечот Брегалница Беласица ќе се одигра во закажаниот термин, како и сите останати натпревари од 17-тото коло на Втората македонска фудбалска лига Група Исток, односно во сабота, 17 март, со почеток во 14 часот. Веќе се делегирани судиите за овој натпревар, така да главен судија ќе биде Димитар Мечкаровски, на кого ќе му помагаат Дејан Неделковски, Гоце Петревски и Кристијан Ѓуровски, сите од Скопје. Делегат ќе биде Сретен Милосовски од Пробиштип, а контролор Марија Ристевски од Кичево.